350 грама марихуана и амфетамини чувале дома, препакувана во најлон кесиња. Двајца штипјани имале намера да ја продадат на зависници. Вчера, по претходно добиени оперативни сознанија и по добиена наредба од Основен суд, полициските службеници од Одделот за недозволена трговија со дрога извршиле претрес во нивните домови, каде ја пронашле и заплениле дрогата. Дилерите се лишени од слобода, полицијата најави пријави. При претресот во домот на лицата пронајдена и одземена е опојна дрога марихуана, спакувана во четири најлонски кеси со вкупна нето тежина од околу 350 грама, четири паковки амфетамин, една вага и една дробилка. Лицата се приведени во полициска станица во Штип и извршен е службен разговор со истите. По целосно комплетирање на настанот и по целосно документирање ќе биде поднесена соодветна пријава против осомничените лица. На почетокот на март, штипската полиција дома кај 45-годишен штипјанец пронајде 1 килограм марихуана. Му поднесе кривична пријава за сторено кривично дело, недозволено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, а дилерот заработи и 30-дневен притвор од истражен судија.